Че и друго нешто да кажам, на пример, зашо ова многу кратко. Не кажи, ма, ништо. Многу кратко. Видиш, имаме. Ова греше. Па, јас сум не. Колку имаш views отприлика на видео? По 300, 400. 300, 400? Да. 1000. Ново 1000 вика? Минималица. Кеш колица, минималица, кеш. Ти за една недела повисок ќе си, ево. Јас што те претица пред некој ден, ако се сеќава. Ме роста сега. Ти таа ќе ме претицаш по друго. Ме роста. Да, мора малку. Опушти се. Направи вака. Браво, ајде. Ќе пишам и И брвле ја таму. Брвле на душа на. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, сакам да ви се заблагодарам за 1000 сабскрајбери, што не е мала цифра, така да на 4.5. 2019 запишавме дека, Никикс фамилијава, дека ќе запишавме дека не може секој таа цифра да ја имат, како што ја има сега конечно Никикс фамилијата и успеа, нели, Никикс фамилијата успеа да се крени на поголемо ниво. Та, луѓе, пред се да почнам со ова да ви се заблагодарам едно друго, и плюс не се гледам скроз, но работам на бицепсов да е што поголем, така да, се надам дека ќе Исто ко каналот. Да, исто ко каналот, буквално. Од нула па ќе види нагоре. Така е. Да, уште еднашка, вие сте заслужни за ова што го имам денес, на пример, 1000 сабскрајбери, 100 000 прегледи, имам фамилија зад мене, така да. Во последниве 15 дена добивме преку 100 сабскрајбери, што не е ниту мала бројка, ниту приближно мала бројка, затоа што некои канали, нели, седат на некој ниво и не е ништо против нив. Само, едноставно речем, се кревавме на многу поголемо ниво, каде што сме ден денеска. Исто така, фала ви на сите што ме поддржувавте во наредни, едноставно, 15 дена, 20 и од секој пат што сте биле тука, преку 100 000 прегледи на цел канал. Фала на ББК Карота што ми позајми опрема, да речам, што ми позајми опрема, едноставно да снимам ова малце поспецијално видео, затоа што едноставно не ќе можев со телефон сигурно да е истиов квалитет како што сум сега, едноставно можам да флексам, позадинава ми е замаглена, едно друго. Фала што ме поддржуваа како брат ми и брат, фамилија, едно друго, Ставре, и тој зад камера е, така да мојот другар, брат, тој ми е се, едноставно, фала на брат ми Зајче што снимавме некој пат, што ме поддржуваше и тој што ми дава, на пример, пари, едно друго да купам, да би малце поквалитетно. Значи, кога почнував со снимање, не мислев дека ќе имам ниту приближна бројка на ова денеска што имам, затоа што не е едноставно исто кога почнуваш од нула, па сега сме на 1000 сабскрајбери и буквално каналот зема секој ден по 5, 10 сабскрајбери, што не се ниту мал број, а не е ниту преголем, мада задоволен сум со тоа што го снимам и како земам јас на таа бројка на прегледи, земам толку сабскрајбери. И успеавме цифрава со помош на вас, помош на сите луѓе што ми помагаат едноставно. Така да, фала ви уште еднашка за тие 1000 сабскрајбери, уште еднашка, лајкнете, сабскрајбнете се да станете во Никикс фамилија, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Така да, се гледаме со ново видео и ра па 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 и ра. Не, во Ставре се разбира до технологија, му имам глата е. Кој што го гледам вака е цело технологија. Дајте го да видам. Шо правиш се?